Почитувани граѓани, почитувани кавадарчани, ветивме подобра патна инфраструктура и веќе сериозно, со полна парја, од првиот ден практицирање државна политика. Секојдневно работиме кон подобрување на веќе постоечка, како и создавање на нова, современа и, што е најбитно, безбедна за граѓаните патна инфраструктура, изградена по сите европски и светски стандарди. Инфраструктурното поврзување меѓу градовите, селата и населените места претставува приоритет на владата предводена од СДСМ. Изградбата и развојот на патната инфраструктура претставува исклучително важен сегмент од економскиот развој, најпрво на државата, како и на општина Кавадарци. Во временски период од 5 години инвестиравме неверојатни 12 милиони евра во подобрување на условите за живеење на кавадарчани. Почитувани сограѓани, најавуваме реконструкција на четири нови улици во општина Кавадарци или инвестиција од 600.000 евра преку проектот за поврзување на локални патишта, целосно финансиран од Министерството за транспорт и врски. Улица Велко Влаховиќ, улица Максим Горки, улица Слога и улица Димката Ангелов Габерот. Како дел од проектот за поврзување на локални патишта од страна на Министерството за транспорт и врски, во нашата општина веќе е реализирана реконструкција на улица Илинденска во вредност од 212.000 евра, улица Браќа Џунови во вредност од 80.000 евра, улица Пионерска во вредност од 82.000 евра, улица Дисанска во вредност од 120.000 евра, Западен булевар во вредност од 103.000 евра. Како влада нема да застанеме овде. Како влада покажавме дека интересот и потребите на граѓаните ни се на прво место. Истото го докажавме во изминативе 5 години со директни инвестиции во инфраструктурни објекти по различни основи во општина Кавадарци. Подобрувањето на секојдневните услови за живот на граѓаните се нашиот приоритет. Ви благодарим.